Девојко, што правиш? Што шеташ како дух? Мене ли ме надгледуваш? А не, долу ќе се симнув. Значи, веќе и полицијата дозна за твојата љубов кон Зејнеп. Што зборуваш, мати? Тетратката, велам. Тетратката во која како некој глупак запишуваш се. Ти, од каде знаеш? А, сирота Зејнеп. Колку е жално што никогаш не ќе може да прочита. Болна си ти. Навистина си болна. Гледам кога тебе та засака и ти зборуваш како таа глупава Мелиса. Може би Мелиса не е толку глупава, а? Што сакаш да кажеш? Ништо. Само стои настрана од мене. Редувам гардеробата и сакоата, ги ставив овде, картичката падна од джеб. Зафер Демирај.